Добър ден! Дневник 1 на О2. Во него. Во Обштина Охрид низа активности со кои се одбележаа 155 години од поемата Сердарот. Голем интерес од холандјаните за летување во Охрид и Македонија. Куратица пак го развива селскиот туризам. Партиски препокувања помеѓу обштинските организации на СДСМ и ВМРО-ДПМН е во Струга. Ке се градат објекти, ке се асфалтираат улици, ке се уредува хортикултурно делот околу објектите во Вевчани. Бројот на заболени од грип во Обштина Струга и Обштина Вевчани се намалува. Во дневников и за паркинсовата болест и лекувањата. СВР понесе кривична пријава за жителот Центар Жупа поради тешка кражба во куќи чии собственици биле во странство. Македонската ракометна легенда Кирил Лазаров најавува ракометен камп во Охрид. Покрај ова во дневников избори на други актуелности од спортот, но и од светот. Гледајте не! Се одбележуваат 155 години од поемата Сердарот. Расте интересот за летување во Македонија. Куратица развива селски туризам. Ке се утврдуваат причините за падот на авионот на German Wings. За прв пат организиран надпревар во ораторски способности по повод одбележување на 155 годишнината од поемата Сердарот. За ловоровиот венец денес се надпреваруваа три ученички од основните училишта: Братство Единство, Григор Прличев и Христо Узунов. За најдобри ораторски способности беше прогласена Арифа Малоска од училиштето Братство Единство од страна на тричлена комисија. Добитник на ловоровиот венец по повод 155 годишнината од поемата Сердарот е ученичката Арифа Малоска од основното училиште Братство Единство. Во финалето кое денес се одвиваше, учествуваа три ученички покажувајќи ги своите ораторски способности изведувајќи ја поемата Сердарот. Тричлената комисија одлучи дека Малоска ја заслужува оваа награда. Ловоровиот венец за првонаградената е поттик за понатамошни успеси. Ова е најмалце што можам да направам за него, бидејќи тој направи многу за македонскиот наз јазик и ова награда представува за мене е многу вредна и ми дава поттик за понатамошни успеси. Во име на градоначалникот наградата ја додели председателот на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска. Таа истакна дека на овој начин се цени значењето на македонскиот јазик, а впрочем се подобрува и користењето на јазикот што поправилно во секојдневниот говор. Интерпретирајќи го големиот Прличев, секако ја подобруваат и вештината на говорот и на тој начин ќе бидат поспремни во иднина поадекватно да ги артикулираат, да ги говорат собствените мисли и собствените чувства. На денешната свеченост присутна беше и внуката на Григор Прличев, Олга Прличева, која специјално за овој ден допатува од Софија. Прличева истакна дека и представува особена чест што на ваков начин му се оддава почит на поетот кој пред 155 години ја напиша поемата Сердарот. Особено ми е драго и ми представува чест што вашата општина ме покани да присуствувам на оваа свеченост. Почитта кон делото на Григор Прличев е огромна. Особено сум горда што институции и училишта го носат името на великанот Прличев, кој е патрон во Охрид. Доделени беа и пофалници на ученичките кои зедоа учество на овој надпревар. На овој начин најдобро се оддава почит на великанот кој за нашиот македонски јазик направил многу. Факт кој особено радува што и младите се вклучуваат изразувајќи ги своите ораторски способности. Според податоците за закупени аранжмани, што во својата понуда ги имаат Корендон и Туј Арке Травел, двата тур оператори што ја нудат Македонија како летна дестинација. Продажбата на аранжманите бележи пораст за некаде до 30%, споредено со истиот период ланската година, пренесува МИА. Проценките се дека во текот на летната сезона 2015-та на Охридската ривера ке летуваат некаде околу 25.000 туристи од Холандија, Белгија и Луксембург. Расте интересот кај туристите од земјите на Бенелук за летување во Македонија. Според податоците за закупени аранжмани што во својата понуда ги имаат Корендон и Туј Арке Травел, двата тур оператори што ја нудат Македонија како летна дестинација, продажбата на аранжманите бележи пораст за некаде до 30%, споредено со истиот период ланската година, пренесува МИА. Според Фибула Air Travel, македонскиот партнер на Корендон за престојната летна туристичка сезона, засега е предвидено тур операторот да оперира со
чартер лета седмично и туроператорот Туи Арке Травел има предвидено стартно да оперира со три летови, со можност за ошпицот на сезоната воведување и на четврти летови на двата туроператори, доколку се задржи високиот интерес на туристите од тој дел на Европа за летување во Македонија. Проценките на Корендон и на Туи, врз основа на сегашниот интерес за македонската туристичка понуда, се дека во текот на летната сезона 2015 на Охридската ривиера и во Македонија, ке летува некаде околу 25.000 туристи од Холандија, Белгија и Луксембург. Првата група туристи од Бенелукс треба да пристигне на Охридскиот аеродром во првата седмица на мај, додека последната група гости ќе замине од Македонија некаде кон средината на октомври. Куратица развива селски туризам. Председателот на местната заедница на ова село Горан Ангеловски истакнува дека ја увиделе заинтересираноста на странските туристи за оваа форма на алтернативен туризам и веќе 8 години работат на тоа поле. Ангеловски додава дека на странците им нудат едно несекојдневно доживување во кое имаат можност да се запознаат со традицијата на овие простори. Куратица веќе 8 години работи на развој на селскиот туризам. Горан Ангеловски, председател на местната заедница на ова село, вели дека тие биле едни од првите иницијатори во општина Охрид за развој на овој вид туризам. Ангеловски нагласува дека странските туристи најмногу се заинтересирани за начинот на кој се веело житото во минатото, принципот на мерење на житото со воденици, како и подготовката на домашна ракија и вино. Многу, едноставно многу работи ми се интересни и што на некој начин ги доловивме, ние сфативме дека на тој начин може да им се понуди многу и видовме дека има тука голем интерес. После прошетката во селото или пред друг пот, следува нормално ручекот со традиционална селска храна, манджа, комад, јомлезе. Председателот на местната заедница на Куратица истакнува дека најголем проблем со кој се соочиле при реализацијата на овој проект бил проблемот со отпадот, кој сепак во соработка со локалното население бил надминат. Подокрај тоа и веќе почнавме со конкретни со понуди. Селаните ги запознаваме што може да сторат за да почнеме да привлекуваме туристи. На почетокот им изгледаше чудно, несватливо, така да им сугерирахме да припремаат по некоја соба селска, чисто, само да хигиенски да биде средена, со сите основните услови за спиење и хигиена. Ангеловски потенцира дека оваа година во соработка со Македонската развојна фондација во Куратица ќе бидат поставени два видиковци, клупи и информативни табли, а со средства на локалната самоуправа ќе бидат уредени центарот на селото и селската чешма. Од местната заедница на Куратица додаваат дека оваа година очекуваат да ја надминат бројката од 3000 странски посетители од претходната година. Покрај локалните вести, еве што денес се случуваше во светот. Ужасната авионска несреќа која го потресе светот, допрва ќе се утврдува зошто се случила. Авионот кој се урна летал со 700 км на час, на височина од 2000 метри, а врвовите на француските Алпи се високи повеќе од 3000 метри. Шпионски сателит ќе лансира во вселената Јапонија. Една од целите на сателитот наменет за собирање информации е да се следат и движењата во Северна Кореја. Авионот на German Wings летал со 700 км на час на височина од 2000 метри кога се урнал во стрмните падини на француските Алпи, чии врвови се високи повеќе од 3000 метри. Авионот е директно здробен, а најголемите остатоци се со големина не повеќе од метар и идентификацијата на телата на жртвите ќе потрае денови, дури и недели. Според наодите, во последната фаза од летот авионот нагло започнал да ја губи висината и за само 8 минути од 11.000 метри паднал на 2000 метри, а потоа престанал контактот со контролата на летот. Пилотите не испратиле вознемирувачка порака. Поради тешко пристапниот терен на 2000 метри надморска висина, откривањето на телата на жртвите, како што соопштиле француските власти, ке трае неколку денови. Во авионот имало 67 германски и 45 шпански граѓани. Меѓу жртвите се и 16 средношколци и двајца професори од германскиот град Халтерн, кој се наоѓа на 80 км од Дизелдорф. Во центарот на аеродромот во Дизелдорф, каде што требаше да слета урнатиот авион, има посебно катче, каде што луѓето можат да искажат сочувство во посебна книга и да запалат свеки.
Јапонија планира да истрела во четврток во Вселената нов шпионски сателит, а со тоа ги зголемува можностите за наблюдување. Една од целите е да се следат движењата во Северна Кореја. Поради тајниот карактер на мисијата, истрелувањето реализирано со Мицубиши. Нема да биде емитувано на телевизија и не се објавуваат податоци за сателитот, наменет за собирање информации, освен што содржи оптички капацитети. Тоа ќе биде 28-то истрелување со помош на носачот Н-2А, кој засега покажува 96% стапка на успех, со еден неуспех на крајот на 2003 година, точно со првиот шпионски сателит на одборот. Стартот денес е од базата Танегашима. Сателитот ќе може да детектира од неколку стотици километри височина на земјината површина предмети со големина 1 метар во текот на ноќта или во облаците. Тој исто така може да собира податоци за штетите од природни катастрофи како земјотреси, поплави и тајфуни. Употребата на комплексот оптички радарски сателити има за цел да овозможи следење на секоја зона на земјината површина најмалку еднаш дневно. Продолжуваат преписките на релација ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ од Струга. По вчерашното сообщение на СДСМ, каде беше посочено дека советниците на ВМРО-ДПМНЕ од Струга и градоначалникот на Струга Зијадин Села гласале за иселување на просториите од зградата на Министерството за образование, подрачна единица Струга, во која се сместени просветниот и инспекторатот за труд, како и бирото за развој на образованието. Вчера преку сообщение до медиумите од страна на СДСМ од Струга беше побарано од ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Зијадин Села да им одговора на граѓаните на Струга зошто експресно треба да се испразни зградата во која што сега се сместени просветниот инспекторат и инспекторатот за труд и социјална политика. Од СДСМ велат дека за месец октомври минатата година и покрај реакциите на советниците на СДСМ, советниците на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Зијадин Села изгласале одлука според која вработените во овие две институции се иселуваат од градата во која што работат со децени. Од ВМРО-ДПМНЕ во денешната изјава вела дека сето тоа е лага и дека целата постапка на првиот човек на општината била нелегална. Лага е дека советниците на ВМРО-ДПМНЕ гласале за одлуката за легализација и за бесправно впишување на зградите на основното училиште Браќа Миладиновци, зградата на Министерството за образование подрачна единица Струга, во која се сместени просветниот и инспекторатот за труд, како и бирото за развој на образованието и да се впише на општина Струга. Заборава да спомене дека во расправата на Комисијата за урбанизам и на седницата на Советот на Обштината жестоко реагиравме на тоа и уште тогаш укажавме дека целата постапка е нелегална. Од ВМРО-ДПМНЕ од Струга прашуваат зошто од СДСМ токму ова прашање им го поставуваат токму нив, кога одговорот треба да се бара кај првиот човек на општина Струга. Од таму вела дека советниците не гласале за вакво нешто и дека целиот случај е манипулација на градоначалникот на Струга. За пошироката јавност од особена важност е да се појасни дека градоначалникот на општина Струга низ манипулации со постапката за легализација противправно присвоил имот на Република Македонија и го впишал на имот на општината. Општината немала право да бара легализација на објектите и да настапува во име на институции над кои не е надлежна. Во случајот се искористени известни пропусти во работењето на некои институции и поединци, што му овозможиле противправно да ги присвои објектите. Од ВМРО-ДПМНЕ вела дека замајувањето на јавноста од страна на СДСМ нема да успее, па ни ситните поени од ваквите постапки нема да помогнат за да се добијат симпатиите на граѓаните, чии интереси СДСМ ги распродаде во 2004 година со фамозниот закон за територијална организација од која произлегуваат сите овие ситуации. Ке се градат објекти, ке се асфалтираат улици и ке се уредува хортикултурно делот околу објектите во Вевчани. За ова 2015 година, градоначалникот Цветомир Огриновски истакнува дека се предвидени многу проекти, за кои документацијата е веќе изработена. Тој истакна дека до крајот на овој месец треба да се поднесат сите апликации за проектите. Општина Вевчани со многу проекти за 2015 година. Градоначалникот Цветомир Огриновски истакна дека до крајот на овој месец треба да се поднесат сите апликации за новите проекти кои се предвидени за оваа година, а документацијата е скоро целосно изработена. Во овие проекти влегуваат и улиците и патиштата. Уредувањето околу зградите потенцира првиот човек на Вевчани. Ќе аплицираме за шеталиштето покрај реката, Вевчанската река, од средината дека долниот дел е направен, до изворите. Ќе аплицираме за заобиколниот пат околу школото, спортската новата спортска сала и детската градинка.
Обштината има поголеми проекти. За сите споменати проекти за кои ќе аплицираме во овој период имаме право на износ до 270.000 евра, вели Угриновски. Останува да видиме што и како ќе ни одобрат. Тој додава дека проект кој е сигурен и одобрен е проектот за ставање канализација во Вевчани. Имаме одобрен проект за довршување на канализацијски дел во Вевчани. Значи Вевчани не е цело 100% покрија. 100.000 евра ни се веќе одредени од Министерството за транспорт и документацијата е комплетирана. Угриновски истакна дека и во иднина ќе се продолжи со ваквото темпо на работа со цел да се разубави Вевчани. За оваа година предвидено е да се отвори продавница за сувенири и да се среди делот околу изворите кој е особено интересен за туристите кои ја посетуваат оваа општина. Бројот на заболени од грип во општина Струга и општина Вевчани се намалува и бројот на пријавени случаи на грип бележи континуиран пат. Се очекува активноста на вирусот на грип да го задржи трендот на континуирано опаѓање, односно намалување на бројот на заболени. Ова година бројот на заболени од грип во Струга достигна 414 лица. Повеќе од 3000 ново заболени од грип во земјава се регистрирани само последната недела, што представува зголемување на бројот на регистрирани во однос на минатата недела за 61%. Најголем број на заболени од сезонски грип се пријавени на територијата на Скопје, Тетово и Куманово. Во однос на возраста, најголем број заболени се пријавени од 15 до 64 годишна возраст. Во Струга и Вевчани вкупниот број на регистрирани заболени лица од грип за оваа година се вкупно 414 лица на возраст од 15 до 64 години, изјави за О2 телевизија епидемиологот од Струга, примариус доктор Добре Кузмановски. Тој истакна дека бројот на пријавени случаи на грип бележи континуиран пат. Се очекува активноста на вирусот на грип да го задржи трендот на континуирано опаѓање, односно намалување на бројот на заболени. Во текот на 11-тата недела од 2015 година во општина Струга и Вевчани имало 28 ново заболени лица на групни пријави за заболени од грип, што представува намалување на бројот на регистрирани случаи во однос на минатата недела. Во епидемиолошката служба во Струга вакцинирани со вакцина против сезонски грип се вкупно 720 лица и тоа представува 100% од вкупно набавените 720 вакцини. Најголем број лица се вакцинирани на почетокот на сезоната и тоа до месец ноември. Минатата година. Уште една вест од светот во првото издание на Дневникот. Клизиштата во Перу однесоа човечки жртви, а 65 куќи биле срушени со земја. Невремето кое го зафатило синоќа Перу го блокирали централниот автопат кој денес е во употреба. До крајот на март најавено е уште поголемо и посилно невреме во Перу, според тамошната метеоролошка служба. Најмалку 7 лица загинаа, а 65 куќи се уништени кога силната олуја ги покренала клизиштата и одроните кои го попречиле и пресекле главниот автопат кој ги поврзува истокот и западот на Перу, соопштил шефот на Националната служба за цивилна одбрана Карлос Кастро. Централниот автопат и денес останал блокиран по синокешното невреме, во кое посилните ветришта и водата на улицата ги носили автомобилите, животните и работите на луѓето. Метеоролошката служба на Перу најавува уште поголемо и посилно невреме особено на пристаничната област до крајот на март. Паркинсовата болест е болест која ги напаѓа моторните вештини, говорот и други функции на заболениот. Најчесто се јавува кај постарата популација после 60 годишна возраст, додека ако се појави кај помладите, станува збор за генетски фактор. Во Македонија се уште нема можност за генетско потврдување на оваа болест. Паркинсоновата болест е невродегенеративна болест која ги напаѓа говорот, моторните и другите функции на заболениот. Во Македонија се уште не постои можност генетски да го потврдиме ова заболување. Болеста претежно се јавува после 60-тата годишна возраст, а доколку се појави кај помлади лица, значи дека е генетски предизвикана. Симптомите се слични кај сите возрастни групи и тие се 4 кардинални симптоми. Од кој што првиот е значи брадикинезија, односно забавеност во движењата, тремор, ригор, односно вкочанетост на мускулатурата и постурална нестабилност, односно нарушување на равнотежата на телото. Мајсторович вели дека болеста се развива постепено во повеќе години, но има случаи и кога може многу брзо да напредува.
Доколку е во овој облик, тога значи дека станува збор за типичен паркинсонизам. Идиопатската паркинсонова болест не знаеме од кои причини се развива. Најчесто станува збор за старост, токсини, инфекции и послемозочни удари. Македонија го прати трендот за лекување на оваа болест. Користиме лекови кои се број еден во светот за оваа болест, вели Мајсторович. Допа агонистите, значи се даваат и потоа се дава леводопа и карбидопа, односно субституциона терапија за оној ензим, за овај невротрансмитер кој што недостасува кај паркинсоновата болест. Лековите за паркинсоновата болест се на позитивна листа и истите може да се употребуваат само по препорака на специјалист. Што се однесува на исхраната, како кај сите болести, се спроведува диететско-хигиенски режим, во кој ќе се избегнуваат масна храна, поголема количина на шекери, а повеќе да се практикува физичката активност, бидејќи тоа е еден вид физикална терапија. Поради постоење основи на сумнение, за сторени две казнени дела тешка кражба, полициската станица од Дебар поднесе кривична пријава против СМ 27 од Центар Жупа. Него одредена му е мерка притвор во трајање од 8 дена. Тешките кражби пријавениот ги извршил во текот на јануари оваа година од две куќи во селото Житинени од општина Центар Жупа, собственост на двајца браќа кои биле на привремена работа во странство. Тој со подесен предмет ја оштетил и ја отворил металната врата за влез во дворот од првата куќа, а потоа и прозорот на приземјето. Откако влегол, извршил пребарување низ сите соби, пошто одзел телевизор плазма марка Шнајдер, музички систем марка Филипс и DVD плеер. Потоа се префалил во дворот на соседната куќа, каде успеал на истиот начин да влезе внатре и да одземе телевизор плазма, два музички вуфери од музички систем, дигитален ресивер, DVD плеер, рачна работна машина, бормашина и апарат за заварување. Потоа предметите ги ставил во возило марка Ford Fiesta, во собственост на еден од оштетените, што било во гаражата во склоп на куќата и заминал. При реализација на кривичните дела, полициската станица од Дебар го пронајде патничкото моторно возило марка Ford Fiesta, како и дел од бесправно одземените предмети кои сега притворениот им ги предал на чување на неколку своји пријатели. Тие им се предадени на оштетените собственици. При обидот за приведување, сега притворениот СМ се обидел лажно да им се представи на полициските службеници. Тоа е лице против кој досега полициската станица од Дебар по слични основи понесувала кривични пријави. Капитенот на ракометната репрезентација на Македонија Кирил Лазаров преку својата официјална веб страна соопшти дека стартува со нов проект кој ќе биде од голема полза за најмладите и за иднината на македонскиот ракомет. Денеска со двата четвртфинални надпревари во Веспрем стартува завршниот турнир во СЕХА лигата каде што македонскиот представник Вардар ќе го брани трофејот. Во одвај за синокешните 6 надпревари од најпрестижната американска кошаркарска лига NBA, а таму Golden State Warriors по 39 години стигнаа до титулата во својата дивизија, а Монта Елис со извонредни 38 поени беше предводник до 45-тата сезонска победа на Dallas Mavericks, каде пак Дирк Новицки стигна до нов личен рекорд. Пред деталите од спортот, една црна вест која доаѓа од Загреб, Хрватска, каде брутално е убиена 39-годишната фудбалска менаџерка Сања Хап. Форензичарите по извршениот увид на телото од Хап нашле 6 убодни рани од нож, а рацете и нозите и биле врзани. Имено Сања Хап е поранешна атлетичарка, која своевремено го поседува и државниот рекорд на 400 метри со пречки, а вниманието на јавноста го привлекла како менаџерка на фудбалерот Срджан Лакич и соработката со други 20 на хрватски фудбалери од домашното првенство. Македонската ракометна легенда Кирил Лазаров во соработка со Агенцијата за спортски маркетинг, консалтинг и менеджмент КМГ Спорт ќе биде организатор на ракометниот камп Кирил Лазаров 7, кој ќе се одржи во Охрид од 22 до 28 јуни 2015 година. Ракометниот камп на Кирил Лазаров ќе биде професионално место каде младиот ракометар може да расте, а покрај најдобрите македонски надежи ќе биде отворен и за таленти од соседните земји.
Идеята е овој ракометен камп да се организира секоја година, а целта е најмладите да навлезат во тајните на ракометната игра директно од нашиот најдобар ракометар, неговиот тим и гостите на кампот, кои 7 дена ќе работат на усовршување и развој на младите ракометари. Кампот ќе биде наменет за ракометари меѓу 10 и 17 години. Бројот ќе биде лимитиран, а со ова се надеваме дека ракометот во нашата држава ќе се издигне на едно повисоко ниво и војнина ќе создаде квалитетни ракометни генерации. Денеска во Веспрем, Унгарија, започна завршниот турнир во Сеха Лигата, каде за прв пат ќе учествуваат 6 екипи, а македонскиот представник Вардар ќе се обиде да го одбрани трофеот. Во теке надпреварат помеѓу Мешков, Брест и Нексе, а победникот од овој надпревар ќе игра против Црвено-Црните во полуфиналето. Од 20 часот и 15 минути стартува дуелот помеѓу Загреб и Татран Прешов, а победникот од оваа средба ќе игра против Веспрем. Полуфиналните надпревари се закажани за петок, а финалето и мечот за третото место се во недела. Екипата на Golden State Warriors синоќа ја оствари 7-та победа во низа или вкупно 58-та победа сезонава, а со тоа ја обезбеди титулата во Pacific дивизијата, нешто што не им имаше успеано уште од сезоната 1975-76, откако пак претходната година беа и шампиони во NBA лигата. Војните синоќа беа кобни за екипата на Портланд, која настапуваше пред својата публика. Најдобар поединец на дуелот беше играчот на Golden State, Стеф Кари, кој оствари нов дабл-дабл учинок, со реализирани 33 поени, 2 скока и 10 асистенции. Драймонд Грин и Ендру Богут својот придонес за победата од 122-108 го дадоа со постигнати 14 поени, 11 скока и 8 асистенции, односно 10 поени, 16 скока и 6 асистенции. Во тимот на Портланд најефикасен беше Дамијан Лилард со 29 реализирани поени, додека CJ McCollum постигна 23 поени. Монта Елис беше предводник на Далас во победата на шампионот Сан Антонио со 101-94. Елис одигра брилјантна партија во која постигна 38 поени, на кој додаде 2 скока и 5 асистенци, додека живата легенда на Маверикс, Дирк Новицки, запиша 15 поени, 13 скока и 3 асистенци, а со тоа стигна до нов рекорд, односно се промовира како прв играч во NBA лигата, кој стигна до 25.000 поени, 10.000 скокови и по 1.000 блокади и шутеви за 3 поени. Кај Сан Антонио најефикасен беше Кави Леонард со 19 постигнати поени. На останатите 4 средби се постигнаа следниве резултати. Детроит го совлада Торонто на домашен терен со 108-104. Екипата на Милвоки Бакс дојде до најдраматична победа сезонава, откако Крис Мидлтон ушутираше прецизно за 3 поени во последните секунди од мечот и на домашен терен славеше против еден од ривалите за пласман во плейофот Мајами Хит со 89-88. Оклахома го совлада Лос Анджелес Лейкерс во најефикасниот надпревар синоќа со 127-117 и Сакраменто Кингс пред својата публика минимално со 107-106 ја совлада екипата на Филаделфија. Под влијание на циклонска активност во Медитеранот, до сабота ќе преовладува променливо облачно време со врнежи од дожд, информира Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија. Утре и во петок пообилни врнежи ќе има на повеќе места, а локално ќе бидат и со пороен карактер проследени со грмежи. Во овие два дена се очекува на места да наврнат и над 30 литри на метар квадратен. Ќе дува умерен повремено и засилен југоисточен ветер. Европската метеослужба издаде предупредување од жолта фаза за најголемиот дел од Македонија за денешниот ден. На О2 телевизија следува метео.
Почитувани, на одва го следевте првото издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија Одва.